Да, по 12 часа поминати во судот, на екс-градоначалникот на општина Карпош Стевче Јакимовски му беше одредена мерка куќен притвор. Обвинителството, иако бараше притвор за Јакимовски, сепак поради здравствени причини одлучило да му одреди мерка за претпазливост, односно домашен притвор и одземање на патната исправа. Неговиот адвокат најави дека ќе се жали на одлуката, бидејќи, како што вели, немало основано сомневање за кривичните дела за кои што се товари Јакимовски. Според одбраната, обвинителството немало доволно докази и според нив во овој случај се работи за политичка пресметка. Во продолжение, еве што изјави адвокатот на Јакимовски. Изречена е мерка куќен притвор за господинот Стевче Јакимовски. Неоснованоста на самиот предлог се виде и во одлуката на судот денеска. Буквално мерките кон двајцата кои што се осомничени заедно со господинот Стевче Јакимовски, вработени во општина Карпош, буквално се одбија како неосновани, а притворот, куќниот притвор за господинот Стевче Јакимовски е денеска дадена мерка притвор, куќен притвор, значи исклучиво врз основа на медицинската документација. Од трите точки кои што беа предлог во неоснованоста, значи двата се отфрлени како неосновани, едниот е прифатен од страна на судот. Јакимовски се товари за злоупотреба на службената должност и овластување во периодот кога беше градоначалник на општина Карпош. Според кривичната пријава на Министерството за внатрешни работи, Јакимовски од позиција на градоначалник овозможил на три фирми да се стекнат со земјиште кое што било во државна сопственост, така што го легализирал земјиштето, но спротивно на законот. Студио?